Па она што не беше реализирано од 80-тите години, што долго време се очекуваше, веќе сме со првата фаза преку 99% со менување на дограма. Остануваат уште оние корекции, кршени стакла, штеловање, вентилации, корекција на тие работи. Со кровот сме преку 98%, имаат уште мали ситни работи кои се врзани со фасадата, да не се оштетува новиот кров. А со самата енергетска фасада веќе сме почната едното крило, веќе е удрена и бојата, се работи со динамика и се надевам дека и со таа фаза ќе стигнеме во предвидениот рок. Пошто проектот, кога се распишува тендер за проект и се одберат фирмите, имаат рок и поставена динамика до кога треба да се заврши. Рачунајќи во предвид и временските услови, спецификата на самата работа и капацитетот на фирмите.